45 неверојатно талентирани млади пијанисти од цела Европа се во Штип. Тие вечерва учествуваат на третиот фестивал Golden Piano Talents, кој привлекува огромен интерес во светската пијанистичка фела. Можем слободно да кажам дека во Штип имаме најдобрите пијанисти во светот. То малце нескромно звучи, но овие пијанисти се одбрани на интернационален интернет натпревар и тоа оценувани од стручно жири од 9 члена, составено од светски пијанисти и докажани педагози по пијано. И значи најдобрите во своите категории ние ги имавме да настапат во Штип. Досега сме имале во минатите две изданија настапија 70 пијанисти, оваа година имаме 45. Значи реномето и интересот за учество на нашиот фестивал е огромно. И јас слободно можам да кажам дека Штип веќе е вбројан во светските пијанистички центри. Учесниците оваа година во себе носат уникатна енергија, виртуозност и поинаква интерпретација. Какво е чувството пред вечерашниот надпревар? Благодарна сум што сум тука. Чувството е прекрасно, но со мала нервоза и трема пред мојот настап. Се чувствувам малку нервозно, но и прекрасно во исто време. Тремата е за мојот настап, но ќе помине. Сепак, тука е супер. Чест ми е што сум тука и како учесник, но и како носител на првата награда за најдобар изводител. Ова е моје второ учество на фестивалот и се надевам дека нема да биде последно. Каков е кариерниот пат на талентите кои веќе учествувале на Golden Piano Talents? И моите информации говорат дека овој фестивал има доаѓа нешто како одскочна даска на овие млади уметници кои што настапуваат кај нас. Интересот за учество на нашиот фестивал е огромен. Значи, ние досега имавме дури и пијанисти кои што доаѓаат од Монголија, за кои што е многу интересна да речеме оваа наша сала која што имаме непроценливото богатство од 16 век безистенот во Штип и они сите сакаат да настапат во нашата сала. Организатори на овој веќе реномиран фестивал е Интернационалното здружение за културен развој и едукација Артфест.